Луѓето седат во плажата. И што пават? И потоа, ако ќе дојде вечерта, и сите пријатели мора да одат во соба, затоа што веќе е касно. Затоа мора да се пават многу слушни и потоа на утрото требат да ги носат децата во камп и во градинка, затоа што е таков е денот. И потоа возрасните мора да работат во канцеларија и потоа сите деца да седат, ама и сите, баш сите. Аха, тоа не е искумано. Тоа не е значајно. Тоа е неважно. Сите луѓе се во водата, сега ќе излезат и готово. И потоа небото е многу високо. И потоа јас знам да павам некои работи и потоа требам да павам што е тоа на и се почни 3, 2, 1, 0. Затоа тоа не е лесно, тоа е тешко. Секогаш ние го спасокуваме тоа, секогаш ајде да се разгледаме во следната епизода од моите омилени места. Јеј!